Неделно интервју на Макфакс. Со мене е лидерот на партијата Алтернатива Африм Гаши. Благодарам што дојдовте, моја е честа што дојдовте. Како што најавувавте уште пред неколку месеци, господине Гаши, официјално коалициони партнери сте веќе со Алијанса за албанците на Зијадин села. Зошто се одлучивте на овој чекор? Дали, како што пишува одредени медиуми, постоеше страв во вашата партија дека ќе освоите малку мандати? Дали е ова точно? Воопшто точно, нормално е. Јас и луѓето околу мене во мојата партија не размислуваме за тоа како ќе бидеме нападнати, туку ние чувствуваме одговорност кон нашите гласачи и кон историскиот момент на државата. Така да не е лесно така да се симплифицираат работеви и да се сведат на нешто, на број на пратеници. Често пати сум спомнал една реченица и се радувам што тоа испадна на крај точна. Секогаш во подготовките за коалициите сме кажале дека за нас многу е битно да се формира коалиција која ќе биде формула која ќе даде синергија на изборите, не која ќе биде само базирана на аритметика и математика. Така да концептуално сме разговарале за овие два концепти. Дали сакаме коалиција која дава синергија и дава победа, или сакаме број на партии кои се сомнителни и може да придонесат да не се зголеми бројот на гласачите. Јас сум многу среќен што успеавме да се договориме со Алијанса на албанците. Веќе се чувствува таа формула што ние ја спремавме. Се гледаме дека добро се прифаќа кај граѓаните и мислиме дека редно време беше да и во албанскиот блок да има промена. Значи, ова беше една од главните причини. Албанците како граѓани, ако ги видите изборните резултати, веќе неколку изборни циклуси, па или 2016 ако видите, значи околу 250.000 албански гласачи редовно излегуваат на избори, а ДУИ има освоено околу 85. Така да мнозинството на граѓани албанци сакаат промена, но не можеше да се направи комбинација на партии на албански кои ќе ја доведат таа победа и ќе го максимализира тој глас. Сега мислам дека оваа коалиција токму тој гласач го таргетира, тој гласач го артикулира и ќе им се обрати на тие гласачи и мислиме дека има голем број базенот е голем на гласачи на албанци кои сакаат промена и ние токму тоа го очекуваме. Имаше една идеја за широка албанска коалиција, меѓутоа со оглед на фактот што веќе видовме дека вие направивте коалиција, без и СДСМ направија коалиција, изгледа дека таа идеја веќе не е на цена. Не мислам дека беше некоја сериозна идеја, сепак мислам дека реалноста во Македонија денес, не би сакал да навлезам дали тоа е во ред или не. Реалноста е дека денес политичките партии во Македонија се организирани на етничка база. И така функционираме и така се прави влада од 90-та, така секогаш било. Па и вашата коалиција е во тој правец. Да, но видете, друга е, може да разговараме за председателски избори, локални, но сепак парламентарните се мислам дека најбитните кога се дава легитимитет на владењето во наредните 4 години во државата севкупно. И мислам дека тој треба да се направи промена и во албанскиот блок. Целосна албанска коалиција, не знам во која смисла би довела и каков ефект би имало, затоа што мислам дека не беше многу сериозна. Можеби понатаму ќе има такво нешто, но денес сме соочени со оваа реалност, што веќе ја имаме и треба со оваа да продолжиме. Веднаш по вашите стапки вчера лидерот на СДСМ Зоран Заев и лидерот на БЕСАК сами подпиша декларација за заеднички настап на изборите. Како гледате на оваа коалиција? Тоа е, да кажам, уште една пречка на патот за вас, затоа што дел од албанскиот електорат би се прелеал и таму. Не, воопшто никаква пречка не е. Напротив, дури го исчистува и расчистува патот и дилемите кај албанците,
како што реков претходно, ние Во сме кој поглед го ние сме расчистува ние сме организирани во како политички партии на етничка база и СДСМ ја бие битката со ВМРО и во склоп на Меѓутоа, таа СДСМ ја коалиција- бие битката и за албанските гласачи. не, бидеме искрени. не, сега Со зборуваме оглед за на фактот што во 2016 година освоија доста само албански да ја гласачи. довршам мислата, да ви кажам тоа што мислам јас. Мислам дека СДСМ главната битка ја бие со ВМРО, кој ќе биде мандатор и победничка партија и она се обидува да приклучи што повеќе политички партии, како што се НСДП, ЛДП и ред други партии. И таа битка е целосно раздвоена од таа што ја водиме ние со Алијанса како коалиција со ДУИ на овие избори. И затоа мислам дека нема никаква пречка, дури и е добро прифатена и кај нас како коалиција и во однос кај албанците воопшто. Во однос на албанските гласачи имаше вчера реакции и беше неочекувано. Многу албанци гледав дека се многу револтирани, не очекуваа нешто. Изгледа ова беше прв пат и не беше добро прифатено изгледа, но тоа е веќе друга сфера во која јас не би сакал да навлезам. Од аспект на мојата партија и коалицијата што ќе бидеме заедно со Алијанса, алтернатива, мислам дека е се во ред. Тоа е коалиција во однос на СДСМ и ВМРО сигурно има своји политички партии кои ќе ги приклучат и таа битка ќе се бие на тој план. Дали кај вас имаше размислување за ваков чекор како што го направи Беса за приклучување во коалиција со СДСМ пред да влезете со Алијанса? Ние сме биле многу искрени и транспарентни. Пред малку ви кажав дека што сме зборувале. Наша цел беше со Алијанса на албанците да направиме коалиција. И не сме зборували со други политички партии и сакавме да бидеме ориентирани и сконцентрирани на таа коалиција, која ќе биде победничка во албанскиот дел. За среќа на сите, мислам, на повеќето албанци и сите граѓани во државата, мислам дека таа коалиција се случи и многу верувам дека ќе придонесе многу за подобрување на севкупните процеси во општеството и државата. Оваа коалиција која ние ја склучивме, а многу верувам дека таа коалиција утре ќе биде главен партнер на другата македонска политичка партија која ќе ги добие изборите и така мислам дека идната влада ќе биде перспективна, ќе има голема надеж за добри промени, особено во делот на економијата. Ние ќе бидеме многу заложени да ги подобриме економските услови во државата. Тоа е нешто што мораме денес веднаш да го правиме и како коалиција веќе работиме на добра економска понуда. Утре заедно со нашите партнери тоа ќе го преговараме и се надевам многу дека ќе бидеме настојчиви во имплементирање на таквите решенија кои ќе бидат во доброто на сите граѓани. Има ли место во вашата коалиција за други партии наспроти лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој вчера повика и други партии доколку сака да се вклучат во коалицијата? Кажавме ние и кога ја склучивме коалицијата, ние сме отворени. Нормално за секоја партија ќе треба да разговараме кои се можностите за вклучување. Нормално дека сме отворени, ќе видиме дали има потреба, дали има интерес за некоја друга партија да биде вклучена. На председателските избори вашата партија го поддржа кандидатот Стево Пендаровски, доколку се сеќаваме, а не кандидатот кој што го поддржа Алијансата Блери Млека. Тоа ќе кажете дека тоа биле председателски избори и била сосема друга математиката, но кандидатот беше сепак на СДСМ. Останавте и во владата до крај. Сега сте со Алијанса. Како ќе оправдате, да кажам, ова неконзистентност пред вашите гласачи? Јас воопшто не мислам дека сме биле неконзистентни. Напротив, ако во некоја партија според мене има конзистентност, е токму во алтернатива, јас сум убеден дека сме биле конзистентни многу често и цело време. Меѓутоа, различно сте позиционирани, тоа ми беше моментот. Да.
во однос на Алијанса, например, истиот случај беше и 2017 на локални избори, кога тие беа дел од владата, ние во опозиција, па коалициониравме во вториот круг и неколку општини веќе ги добивме тогаш. Многу е битен еден момент, треба да се знае. Коалициите предизборни за наредните парламентарни избори секогаш се прават за наредниот мандат. Не се прават сега. Значи, овој мандат, знаеме што беше главната цел на оваа влада, решавање на споровите битни со Грција и Бугарија. Ние како алтернатива мислевме дека во таков историски момент многу е битно да се биде дел од една влада која ги решава тие спорови, да се даде поддршка и да се застане целосно во однос на решавање на тој проблем. Од друга страна, ние ќе имаме, напротив, ќе имаме многу добра положба во однос на давање понуда кон граѓаните. Прво, ќе можеме да покажеме дека не сме само тие кои критикуваат власта, туку ќе можеме да кажеме во ресорите што ние сме ги воделе, што сме правеле. Значи, граѓанинот ќе има можност да види не само опозициона риторика, туку ќе има можност да види, да слушне и резултати. Значи, ние не сме тие само што збореле што е добро да се направи. Тоа истото сме го правеле и затоа мислам дека со Министерството за култура за овие 2 години дадовме многу добар пример како една албанска политичка партија може да биде дел од власта, да биде во интерес на граѓаните, да не биде корумпирана и криминализирана, туку напротив да бие битка многу сериозна против овие негативни феномени. Претендирате да освоите повеќе мандати, каде што вашиот, кажавте, главен опонент ќе биде Дуи. Какви се вашите шанси? Имате ли направено некаква анализа? Да, ви кажав претходно, многу една проста математика е, зашто не би сакал да навлезам во детали, но ви кажувам најодговорно, ви тврдам дека 2/3 од албанското гласачко тело сакаат промени. Тоа се неопределените гласачи, да кажам. Да, и опозициони, алтернатива на Алијанса, ако ги собереме, и плюс неопределените, значи тоа се навистина 2/3. Тоа е голем базен на гласови. Мојата надежа базирам токму на оваа реалност. А и ако видите од 250.000 албански гласови колку земаат Дуи на последните избори, многу е лесно да дојдете до таа бројка и кој е потенцијалот за привлекување на тие гласови кон оваа опозиција. Не ми е навистина оваа надеж, не ми е само илузорна, туку е базирана и на анкети, и на терен, и на перцепција со нашите граѓани кои секојдневно ги обавуваме, така да ние сме многу заинтересирани да дадеме добра понуда, да бидеме добра алтернатива во овие избори, а како ќе одлучат граѓаните, јас ќе го прифатам секој избор кој они ќе го направат. Тука сме за нив и тука сме да ги прифатиме нивните одлуки. Ние постоиме заради граѓаните. Знаеме, и самите пред малку говоревме дека бевте партнер во владата на Заев и кои беа причините, но доколку еве освоите доволен број мандати и сте во позиција да коалицирате со македонскиот политички блок, а тоа биде ВМРО ДПМНЕ, дали би биле дел од владата на Мицкоски? Па сега ќе треба да ги почекаме изборите и резултатите и мислам дека ќе треба да се направат, да видат кои комбинаторики се можни. И не е само, јас кажав и првиот ден кога ја објавивме коалицијата и сакам тоа да го повторам неколку пати, не е битно само да се има бројки за формирање на влада. Мора да се договориме со идниот партнер дали ќе можеме да се договориме за заедничка владина програма. Ако сме на исти линии во однос како ние гледаме државата на наредните 4 години, мислам дека тоа ќе биде едно од главните столбови врз кои ќе бидат обавени разговорите за формирање на идната влада. Сепак не ми одговоривте дали може да преговарате со Мицкоски како иден мандатар, доколку ја освои власт. Нормално е дека ќе ја почитуваме волјата на граѓаните. Ако ВМРО
победи на изборите и го добијат мандатот, ние мораме да го почитуваме тој глас на граѓаните во државата. Истото мислам дека треба да биде и во однос на албанците. А потоа дали ќе се договориме, дали ќе има некои пречки во тие разговори, тоа истото важи и за СДСМ и за ВМРО. Но јас зборувам од моја перспектива, нормално како коалиција ќе треба, ова е многу хипотетичко прашање денес за денес, но ви кажувам дека овие се моите размислувања за денес. Во кои изборни единици ќе имате кандидати, листи и каде ќе се борите најмногу за гласови, каде ќе биде вашиот таргет? Па во сите изборни единици мислиме дека ќе имаме листи. Уште ова не сме го завршиле до крај помеѓу нас. Во изборната единица 3 и 4, каде што има многу малку албански гласови, се двоуми дали да истрчаме, но јас мислам дека треба да бидеме опција за сите граѓани, да бидеме присутни, па ако мислат граѓаните дека е добро да има промена и во албанскиот дел, мислам дека е добро би било да истрчаме и таму. Но знаете, во изборната единица број 1, 2, 5 и 6, каде што има повеќе албански гласови и може да се добијат пратеници, тука ќе биде главната битка, особено во изборната единица број 6. Но ќе се бориме за секој глас, ќе се бориме за секое место, ќе тропнеме на вратата на секој граѓанин и во секое семејство и ќе истапиме искрено, ќе им го побараме гласот да им служиме на граѓаните во наредните 4 години. На граѓаните ќе биде да одлучат на кого ќе ги дадат гласот. Кажавте дека ќе се борите за гласовите на албанците. Дали може би очекувате мал дел поддршка и од македонскиот електорат, евентуално и од други етнички заедници? Да. Јас би сакал многу. Особено затоа што бевме дел од владата и водевме ресор кој ги тангира сите граѓани во државата. Нашиот министер многу често ги посетуваше македонските средини и градови, и тоа е за прв пат таква практика ја воведовме, така да со оглед на фактот што и слоганот ви е држава за сите. Предпоставувам дека служевме на сите граѓани и во однос на културата и сите другите директорски места што ги водевме, јас би сакал многу, без разлика дали би добиле пратеници или не. Многу би ми значило да имаме поддршка од сите граѓани. Мислам дека е многу битно за државата да полека да добиеме легитимитет и доверба од сите граѓани. Треба и македонците да бидат сигурни кога идната влада ќе бидеме ние да веруваат дека ќе работиме за нивното добро, а не само за албанците. Ова е многу битна порака што сакам да ја дадам и да биде многу искрена од моја страна, но сакам да стигне до ушите на сите други граѓани од сите други етнички заедници. Државата е оваа што имаме, тоа е составот. Јас многу сум среќен што е таков состав и ние треба да се гордееме што имаме ваква убава држава и убав народ и треба како политичари да се гордееме ако ни се даде можност да им служиме на нив. Господине Гаши, ви благодарам за интервјуто и ви посакувам многу успех на изборите. Благодарам многу, ми беше чест и задоволство да поразговараме со вас. А ние тука го завршуваме интервјуто со Африм Гаши, лидер на политичката партија Алтернатива.